Дечки, еве. Сатот е 10:27. Но имам нешто да ви кажам. Има еден вирус кој е објавен на TikTok. И вистина е тој. Не лажам. Вистина. Тој вирус е за глушаци што се отровни и тие глушаци испаднале во Америка и три луѓе во еден брод тогаш умреле. Само три луѓе се умрели. Тој и сега иде во, може ќе дојде после летото или сега на мај негде така, може ќе дојде тука во Велес, во Европата цела наша, тој вирус. Јас се прашувам, како ќе живееме кога ќе треба да носиме маска, нараквици, како ќе работиме на школа, како ќе одиме, затоа викам да работиме на школа. И затоа не можеме да излеземе од дома. Тој вирус можете да умрете. Искрено, не ве лажам. Ќе видите дека ќе испадне и тој вирус. Ќе го има на вести. Само уште не го објавиле. Они треба први да дознаат место ние. Мислам, они треба да дознаат први, а иначе ние дознавме тројцата, може некои други дознале. Ова мислите дека не е вистина. Вистина. Буквално вистина, не лажам. Веќе скоро почнува страв да ми биде мене. И тоа е тоа. Чао.